За туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев продолжува со она што го имаше зацртано како активности од тамото свое, од почнувањето на постоењето, со многу практична работа за студентите, она што е можеби најважно и се потврди низ постоењето на овој факултет. И во овие денови и почетокот на 2015 година, голем дел од студентите практично се вклучени во проекти кои што ќе им овозможат добивање на знаење плюс од она што теоретски се дознава. Впрочем и заложбата на деканот на овој факултет, професор доктор Нако Ташков, е од почеток што е можно повеќе пракса за учениците, односно студентите да имаат сознание во она што ќе го работат околу ќе го завршат факултетот. Декане, и во овие моменти имаме студенти кои што се вклучени активно во проектите. Ќе започнеме со оној проект кој што е поврзан со престој во шестиот семестар за дел од студенти од хотелско-ресторанската насока кој што замина во Германија. За каков проект станува збор и договор кој што е подпишан во интерес на студентите? Значи, факултетот за туризам и бизнес логистика заедно со Университетот Гоце Делчев со подпишената спогодба пред 5 години во Германија со Универзитетот од Балтик Коледж. Воспоставиме една долгорочна соработка каде што нашите студенти континирано веќе четврта година заминуваат на професионална пракса во Германија. Можам со задоволство да кажам дека овој проект во почетокот ни створи значи многу работни активности да ги поставиме работите како што треба. Веќе ова година на 28 февруари замина студенти од хотелско-ресторанската насока и како и апсоловенти на овој факултет замина во Германија на една професионална пракса која што ќе трае во време трајање од 3 месеца. Нашите студенти таму се организирани, значи со сместување, со храна и плюс на тоа добиват одреден надохнада за своите активности, односно за работата која што е обавуваат. Значи не само знаење, туку и работа. Дали тоа значи дека тоа ќе им се признае како семестар овде кога ќе се вратат, тоа е регулирано, веројатно? Значи со самата акредитација на студиската програма хотелско-ресторанската насока предвидени се во третиот, во шестиот и во осмиот семестар нашите студенти да обават професионална пракса, значи директно сме поврзани во пракса. Значи моето животно искуство покажува дека во оваа професија без огромен број на професионална пракса тешко можеме да успееме. Значи тоа го даваме, го планиравме на многу на време. Нашите студенти го имаат тоа прифатено со големо задоволство и сите оние кои што претходните лета и семестри беа во оваа функција да обават својата пракса во Германија, едноставно можам слободно да кажам дека со нетрпение очекуваат пак да заменат на такво видување, односно на таква професионална пракса. Ова е само првата група на студенти кои што во текот на оваа година заминуваат во Германија, има уште две, ако не да. Се лажи. Значи, нашите студенти може да престојат по европските закони 88 дена во европските земји. Така е планирано на 25 мај да заменат студенти кои што мора да ја користат летната пракса која што е обавезна на нашиот факултет. Значи, во тој период имаме планирано најмалку 150 студента, не е исклучена можност, ако има повеќе пријавено, значи можеме да се организираме за поголем број. Потоа, третата група, која што се предност имат студентите од хотелско-ресторанската насока, поготово третиот семестар, кој што, каде што наставната програма е предвидена само професионална пракса во земјата или во странство. Значи, тогаш ќе заминат, исто така велам, не помалку од 100 студента, што значи едно голема бројка и можам да бидам презадоволен од сето оно што ние го даваме како образовна институција, како универзитет, како факултет. Меѓутоа, уште повеќе ме радува тоа што нашите студенти со задоволство го прифаќаат овој европски предизвик на знаење кое што понатаму сепак ќе ги имплементираме во нашиот туризам, во нашето стопанство, кое што ќе биде од еден голем бенефит. Многу факултетот полага и на меѓуграничната или соседската соработка. Еден таков проект многу внимание предизвика со Бугарија, со Американскиот универзитет од Бугарија и при што најголем ќар на некој начин за нас е тоа што одмралиштето на планината Пелачковица добива нов облик. Во која фаза е тој проект со Американскиот универзитет од Бугарија? Значи, кога го почнавме проектот со Американскиот коледж од Благоевград, односно Бугарија, времето ни се чинеше дека е многу долго, меѓутоа ние дојдовме во една завршна фаза со овој проект, со тоа што успеавме
Кујскиот блок да го опремеме најсовремено на едно светско-европско ниво, ресторанот исто така и потоа една конгресна сала која што ќе ни користи за организирање семинари и разни симпозиуми, значи тој дел е сосема комплетен. Веќе во мај не очекува една завршна фаза каде што ќе има представници од Бугарија од повисоко ниво, исто така е предвидено и кај нас од Република Македонија да поканеме гости од повисоко ниво за да го представиме во живо оно сето оно што го работевме во последните 3 години. Значи проектот некаде ќе трае до септември месец каде што добиваме едно заокружување на целиот овој процес со овој меѓугранишен проект, меѓутоа ние тука не застануваме бидејќи таму и сами знаете имаме хотелски дел кој што може да функционира подобро ако е комплет и хотелскиот дел, односно и ресторанскиот дел, каде што понатаму Плачковица ќе живее со своите понуди и своите услуги кои што ќе ги даваме на пошироката јавност. Веќе сме во преговори со Сандански, Општина Сандански, каде што ни е понудена една соработка. Ист проект тие ќе го работат во Сандански и ние го продолжуваме овој проект кој што треба топро да аплицирам и се надевам дека успешно ќе биде тоа и Плачковица ќе добие еден сосема нов изглед и сосема нова целокупна понуда која што е потребна прво како наставен центар за нашиот университет, за нашите студенти, а таму е предвидено нашите студенти од Факултетот за туризам и бизнес логистика да се да работат, односно да се дообучат, односно праксата да биде во целост изведена онака како што е предвидена со наставната програма. Е сега во еден дел од тој проект со Бугарија учествува и студенти од наставниот центар во Скопје. Карактеристика на факултетот е дека има свои наставни центри и во Скопје и во Гевгелија. Дали се работи нешто на некои проекти во кои што и тие би биле вклучени со оглед на тоа дека Гевгелија е близко до границата, Скопје исто така важен центар? Јас може да кажам и со жалење, меѓутоа бидејќи ние минатата година аплициравме за прекогранична соработка со Република Грција, односно со Универзитет Аристотел од Солун, каде што имаме проект за Гевгелија, едно комплетно опремување на кабинети за практичната и теоретската настава. Се работеше за проект од 450.000 евра, каде што фаќаше и градежен и опремување на тие кабинети. За жал, за многу малку останавме после предходните рангирани субјекти кои што учествува на такви меѓународни меѓугранични соработка. Истиот проект го обновуваме и ова година и се надевам, значи со истата сума околу 450.000 евра, со тоа што малку ќе го прошириме во поглед на поголеми истражувања од областта на гастрономијата и се надевам дека ќе успееме. Покрај тоа што планираме за Гевгелија, истото го планираме и за наставниот центар во Скопје, каде ни се дава можност, како меѓугранична соработка, да работиме со Косово, каде што таму планираме опремување на 3 кабинета во Скопје, односно еден кабинет ќе биде за областот од гастрономијата, другиот ќе биде од ресторанското работење, а третиот кабинет ќе биде од функцијата на хотелско и агенцијско работење. Се надевам дека ќе успееме. Минатата година на Универзитетот Гоце Делчев престојува гости од Грузија, ако не се лажам, кога беше најавено нешто што на прв поглед изгледа комплицирано за спроведување, но во денешно време на комуникација на највисоко ниво не е ни толку едни акредитирани меѓународни студии. До каде па, можам да кажам со задоволство дека тоа е веќе во завршна фаза, бидејќи колегите во Грузија веќе наставната програма која што е планирана е дадена кај нив за акредитација. Ние очекуваме во најскоро време да дојде професорот од Германија, кој што ќе ни биде посебно гост за прославата наша, да ги издефинираме сите потребни работи и се надевам дека и ние исто ќе ја дадеме и Германија, и тоа и Универзитетот од Рига, ќе ги дадеме на акредитација и се надевам дека од наредната учебна година 15-та од 16-та година со ова наставна меѓународна наставна програма за вториот цикл ќе отпочне. Првиот и вториот циклус веќе востановени на стабилни нозе. Што се случува со третиот циклус за кој што исто така има интерес за факултетот за туризам и бизнис? Факултетот веќе со тоа што веќе имаме ние прв циклус, 5 студиски програми, една заедничка за земјоделски факултет од руралниот туризам. Имаме студиски програми 3 од
втор циклус, меѓународен туризам, гастрономија, искрена диететика, бизнес логистика и ова меѓународната која ќе биде за од областта на туризмот и хотелиерството. Факултетот за туризам го заокружува тоа до образование со третиот циклус. Значи, ние ова година почнуваме и распишуваме конкурс за трет циклус, кој што ќе можат идните докторанти да се запишат кај нас. Според конкурсот е предвидено за 10 такви докторски места, кои што ќе можат да аплицират идните магистранти, односно на нашиот факултет.